Комуналното јавно претпријатие Водовод ги отстрани металните огради на неколку главни улици во централното градско подрачје со цел естетски и функционално да ги подобри условите за одвивање на сообраќајот. Овој зафат се реализира во соработка со локалната самоуправа, а моментно во тек се подготовки за брза и ефикасна акција за изградба на меѓууличниот простор. Оградите кај Основниот суд во Кочани, карши војниот одсек, спроти полиција, кај автобуска станица, ги отстранивме сите. Имаме заедничка инвестиција со локалната самоуправа, со општина Кочани. Имено се работи за тоа дека ги вадиме самите огради, а самите тревни површини кои што го делат патот, ќе ги подигнуваме на некоја висина од 40 до 50 сантима, ќе ги полниме со земја, ќе ги садиме со трева, со цвеќиња, со зеленило, така да заличиме на како малку еден поголем град, да добиеме едни булевари, едни патишта, се со цел изголемување на зеленило во градот, а се со цел и на поубава слика за самите шофери и возачи. За период од еден месец комплетно се очекува да биде уреден просторот помеѓу улиците, се со цел да се добие една поубава слика со цветни аранжмани и зеленило на задоволство на граѓаните и на учесниците во сообраќајот.